Така е, бе, човек. Така е, премиере. Пишуеш крст, недвосмислено. Им пиша крст на промените на Уставот. Тоа е цело време на што го збориме, што се бориме сива овие години против цела пропаганда петоколонашка, дека ВМРО е спремен да потпише отварање на Устав, влез на Бугари во Устав. Но прв пат на ваков начин недвосмислено Мицковски си го кажа мислењето и рече дека никој нема таков легитимитет да потпише такво предавство за да ги пуштиме Бугарите во Уставот. Ова е голем потек на премиерот, голем плюс за неговата влада, голем плюс за неговата партија. Мислам дека расчисти многу недоумици во врска со тоа, затоа што пропагандата си го правеше своето. Многу луѓе беа на мислењето дека само се купува време од страна на премиерот, дека уставните имени само што не се направиле. Излезе дека ние неколку тамо души бевме у право, кои што ги браневме тие ставови дека ВМРО нема намера да потпише отварање на Уставот, тоест да го отвори Уставот да ги внесе Бугарите. И што ми е најдраго од се, уште кога ВМРО не беше на власт, во една емисија во Само вистина, бев со еден бугараш, Добре, мислам дека се вика, не знам од каде, од Кавадарци или од појма нема, кога недвосмислено му кажав пред крајот на емисијата дека можат само да сонуваат дека некогаш Македонија ќе го отвори Уставот и дека тие ќе влезат во Уставот како државотворен народ. Ова е она што го зборев од првиот ден кога ВМРО дојде на власт, дека треба да бидат одважни, треба да се биде достоинствен, треба да се држат, Македонија да се држи цврсто на своите национални интереси. И што е најважно, не смее никогаш да потврди предавнички договор, дали потпишан, дали неформално договорен, меѓу квиснишка власт и околните држави кои што граничат со Македонија, соседните држави. Значи, ниедна вистинска патриотска влада не треба да чувствува одговорност дека мора да спроведе нешто што некоја квислиншка влада го туркала пред да падне од власт пред нив. Многу ми е кејф што се потврди и што се оправда тоа што луѓето, народот гласаше за ВМРО пред не знам колку време, кога беше 2024 година, кога беа изборите, што практично народот ги донесе на власт. Свесни сме дека секогаш ќе има проблеми, дека и понатака ќе има проблеми, ќе има големи притисоци што се однесува и на меѓународен план во врска со Македонија, надворешната политика. Свесни сме дека ќе има и економски предизвици внатрешно со стандардот, со се, но ова е веќе многу, многу важен потек за конечно народот да си ја поврати самодовербата и вербата дека можеби на власт се луѓе кои што сериозно се спремни да ги засукаат ракавите и да направат од оваа држава пристојно место за живеење. Исто така видов, длабоко се мислев, се надевав длабоко дека тоа не е вистина, но изгледа дека е вистина. Онаа сподоба од жена која што не представува во НАТО, која што има висока функција во НАТО. Не знам како организирала за средношколци овај состав да напишат конкурс, уствари организирала таму, отворила, како се вика, за средношколци конкурс да напишат состав на тема НАТО и јас. НАТО и јас. Еј, НАТО и јас. И оној што ќе ја добие првата награда, ќе биде поканет да оди во седиштето на НАТО во Брисел, каде е таму, и да се шета по тоа ходниците и да му покажуваат која врата у каква боја офарбана и која будала у која канцеларија седи од тие тамо што се. И тие дреквиновите и тоа виножитните тие фраери и така натаму и така натаму. Замислете, составна тема НАТО и јас. Средношколска. Замислете, не му дава конкурсна тема, појма немам, за некои работи да збори, за некои, како се вика, за некои големи наративи да раскажува, пример, за составна тема вистината и правдата или не знам што, или тамо, или појма немам, борбата на поединецот против системот или не знам како, против тоталитарните режими или не знам како, твојата замисла за демократијата, како треба да изгледа една идеална демократска. Не, НАТО и јас. Шо знаат бе средношколци за НАТО, бе, ало? Тоа што ќе го прашаат ChatGPT или што ќе отворат Google, шо знаат и како тоа го, пази сега, го персонализираат НАТО. Темава, насловот на темата е персонализација на НАТО. На НАТО му се дава човеколики особини. Овај, се очовечува НАТО. Се субјективизира, како да ти е другар. НАТО и јас. Нате и јас. Наташа од трето три и јас. НАТО и јас. И средношколците, шо да пишува за НАТО и јас, да теба му... Ао, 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 како таа сподоба дојде до свеж живот, не ми е јасно. Не ми е јасно. Такви функции, такви ова, такви она, НАТО висока. Како е можно тоа да се случува, јас само не знам. Таквите сподоби не представуваат, уствари, што па так, па тоа цело НАТО е такви сподоби. Извинете, извинете што немам НАТО афинитети. Ве молам, не ми зимајте овака за зло. Оти јас секогаш сум верувал дека сум верувал во политика на неутралност. Јебига. Јебига. Така не учеле, така не воспитувале. Политика на еквидистанца. Неутралност. Затоа што ако си неутрален, си најсилен и најмногу можеш да си го зачуваш својот суверенитет и идентитет. Но, тргнавме по тој пат, не можам да се мешам. Ама мислам дека еден ден ќе зажалиме што одиме по тој пат, што одиме рака под рака со НАТО. Е, НАТО и јас, со НАТО и јас. И сега ме занима, дали јас, ако сум средношколец и напишам тема за НАТО и јас, кај што го критикувам НАТО, дали ја ќе добијам награда, да кажем? Е, чисто хипотетички, пошто, нели, се колнете у демократијата, у демократски вредности, у не знам какви критериуми, вакви критериуми. А? НАТО. Мада што има, не може каква демократија, може да има у воена алијанса. Алијанса? Која факинг алијанса? А? Која факинг алијанса? Се караат како баби меѓу себе, како тетки. Трамп ги нарекува кукавици, cowards, пошто не ќеле да тргнат со него у војна на Иран. Зашо не ќеле да тргнат Британија и компанија? А, што мислите, зашо не ќеле да тргнат у војна со Трамп против Иран? А? Кога се предумислија, нели имаше носач на авиони британски тамо пратени у Персиски залив, на Индиски океан поправо. Нели имаше Де Гол носачо француски пратен тамо. И одеднаш се предомислија, не ќе да го нападнат Иран. Е, зашо? Ко видоа Иран има ракети што летаат 4000, 4500 километри. Прпа! И си вика, чекај бе, ние може да наебеме на сметка на будалана. А тој дава прес како речникот. Пази го сега. НАТО, бе, на што личи. Значи, овој главниот на најмоќната сила дава прес со речник на дете од 6 години. Не знам дали го гледавте пресот. Со ракетите. И ние имаме rockets, бенг, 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 вуш, банг, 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 дагао, рагадао, шлак, шлабадап. Со ономатопеи имаше, човеков имаше луѓе прес, со инфантилизиран речник на шестогодишно дете зборуваше на пресот, луѓе отидена е работата. НАТО, Алијанса која, тоа е најголемата смејурија од, како да кажам, од термин, од синтагма НАТО алијансата. Која, бре, факинг алијанса? Имаме партнери у НАТО, не не признаваат како народ. Која алијанса? Ја не разбирам. Обидете се вие, најголемите фанатици, поддржувачи на нашето членство во НАТО. Обидете се да ми објасните, вака како на дете. Како е тоа можно во една алијанса, сојуз воен, што треба утре да те заштити ако си агресиран од надвор, ако си нападнат од суперсила некоја, некој да те заштити ако си ти еден од нападнатите, нели? Како е тоа може да се случи внатре во сојузот, одредени држави, партнери твои од НАТО сојузот, да не те признаваат како народ, како држава? Објасните ми како е можно. И како е можно тогаш да се прави муабет за алијанса, за сојуз, во кој што го имате чаушот, дава пресови како шестогодишно дете. И ние сега, ја бев многу, овај, excited кога видов Rockets, ние вуш, вуш, и ракетите бенг, бенг, бум, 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 и уште ракети, бум, и ја бев, стварно бев многу воодушевен кога ги гледам како прават ракетите, кога ќе удрат врз иранските нафтени складишта, кога ќе удрат, кога ќе направи дагао, рагадао, шалак, шлабадап. Претседател на една од најмоќните држави на светот. Луѓе, ова немаше шанси да се случи пред 50 години, кога имаше државници на тлото на Европа и државници у многу други држави на другите континенти. Вистински државници. Со интегритет, луѓе. Со интегритет. Не лајпрди. Не ментално лабилни типови. Како да ви кажам? И овој им вика на овие другиве негови членки од НАТО: „Вие сте кукавици.“ Пичку матер. Пичку матер. Оној другиот од НАТО, оној шамар јаде од жена му пред камери. На искачење на авион. Рага! Рага! Семејно насилство. Што не ја осуда таа жена, рецимо. Луѓе, државник на таква земја, колонијална сила, моќна, најмоќна била, Луи 14-ти, Наполеон, курот на магарето, Ришелје, кардиналот, пичку матерну. Еј, шамари јаде пред... Кога бе можело тоа порано да се случи? Кога бе? Жена му да му мавне шамар на државник пред камери. Па до вечер ќе ја снема, никој нема да може да најде више кај е. Ќе речат: „Јеби га. Случајно ја погоди метеор, испари.“ Не, метеорит поправо, нешто помало. „Јеби га. Не знам што се случи тамо, излезе на тераса. Метеорит, не знам од кај се појави, од ведро небо. Жлага у глава, испари жена.“ У таков свет живееме. Невероватно, невероватно. НАТО јас да ти го на... Ја верувам кој знае колку средношколци пишуеле состав на оваа тема. И така, јас и НАТО сабајле се видовме и бевме на бурек, и после со јогурт, и после тоа отидовме кино утро, гледавме во Синеплекс, го гледавме Бамби, Дамбо и Џамбо и не знам кој тамо. И после тоа бевме малце у Луна Парк, кој што не постои у Скопје, ама да го гледаме така рушевините од Луна Паркот, да замишљаме како се возиме на каруселот, на тркалото, на овие количињава електрични што беа, и т.н., и т.н., и т.н. И така, НАТО и јас поминавме еден прекрасен ден и се надевам дека НАТО ќе ми остане другарче до крајот на мојот живот и ќе можеме да си редиме лего коцкички и кога ќе бидеме у геријатрија и тамо негде кај у старечки дом, ќе ни себе мамата. Пизда ви материна ненормална, бе. Ти си за улудница, бе, жено. За улудница си ти. Ја збудалуете младинава, ја индоктринирате од мали нозе. И после, некој некогаш пред 50 години култ на личноста праел. Била, не била демократија, било едноумие. Шо е ова? Шо е ова? А? Шо е ова? Само не е култ на личност, туку е градење на култ на алијанса, која што и не е алијанса, пошто се меѓу себе внатре сите партнерки закарани до крв. Ко рогови у вреќа се. Секој си го гледа својот грз. Само на хартија се алијанса. Иначе секој си го гледа својот грз. Да не го гледа својот грз, Британија ќе речеше: „Важи бе, друже, клоун, доаѓаме, напаѓаме на Иран.“ Или ќе речеше така Франција или Германија: „Фуфка!“ Ко видоа какви ракети имаат. Фуфка! Стравотно како ќе ја затупат младинава, таа, не знам, пичку матер. Таа лудача треба да се стави у лудница. Ама добро, до душа таму кај што е у моментов, па тоа и така функционира као ментална институција. Гледате какви све има таму, тоа Бриселот, у седиштето. Еби му матер. Не е ништо поразлично него кај нас у Бардовци да влезеш. И у Бардовци ќе најдеш кај нас Наполеони. Александар Македонски ќе го најдеш, Наполеон, вака шета по двор и вака гледа и кажува, говори. Наполеон, Тито ќе го најдеш исто, Слободан Милошевиќ. Бардовци, Бардовци ти е, како да кажам, еден агрегат, една збирштина на величини, на великани историски. Исто и у Брисел тоа тама. НАТО и јас. Да, ве ебам у... Ете така, сакав и нешто друго да ви кажам, ама предугачко ќе биде. Сакав да ви кажам некои работи околу како се случи тоа еден народ кој што беше жртва на геноцид да стане геноциден народ. За тоа сакав да ви кажам збор два, мое лично гледиште, да се обидам да објаснам како се случи тоа, како дојде до тоа, ама нема време, сега и ме мрзи да филозофирам на таа тема. Имам некое свое мислење, да објаснам како дојде до тоа. Да, ете така. Да имате еден вистина, овој, како се вика, избран народ у светот, кој што не трпи санкции од никој и кој што му е дозволено све да прави. Ќе јадат санкции други држави, претежно појма нема муслимански, Ирак, овој, Ирак, Иран, Миран, Сирија, Мирија, ќе јадат санкции од Обединети нации, у Ирак, како последица на санкциите и немање лекови, ќе умрат у неколку години пола милион деца и нема никој да одговара за тоа, ама затоа овој народ може да прави геноцид на околни народи што граничат со него, а никогаш да не попие санкции од Обединети нации. Тоа е една сосема друга тема на муабет, па на крај ќе завршам со нешто убаво, да не биде све депресивно. НАТО и јас да те ебам, но ќе завршам позитивно. Ќе пробам да заборавам на крајот на таа лудачата што треба да ја местат у, уствари, исти курац, ја Бардовци, ја тамо горе у Брисел, исти курац е, луѓе, пак се поправам. Значи, ќе завршам со убави зборови. Сакам на нашите, на босанците, намерно реков наши, сакам да им честитам пласманот на светското првенство. Јас знам дека добиваат честитки од сегде, од онаа бивша федерација која што живеевме заедно порано. Знам дека на сите ни е драго што Босна се пласираше на светско, и на Срби, и на Македонци, и на Хрвати, и на Словенци, и на Црногорци. Буквално на сите. Особено што после сите премрежија што ги доживеа Босна, сите несреќи што ја задесија од почетокот на 90-тите години на минатиот век, сите трауми што ги преживеа во таа крвава граѓанска војна, заслужија да се израдуваат и на некој начин со овој пласман барем да направат некоја илузија на сплотеност, ако тоа не можат и реално да го реализираат, иако сите желбите ни се да во Босна конечно се разберат меѓу себе народите кои живеат тамо, религиите кои се тамо, иако мислам дека она што се случуваше во Босна тогаш кога беше најлошото се случи благодарение на слични такви лудаци како онаа што ја имаме горе у Брисел, кои што не знаеа да седнат на маса и ги турнаа своите народи во една неопишлива несреќа, која што последиците од таа несреќа се чувствуваат и денес. Секое добро за босанските репрезентативци, страотно какви играчи имаат, ја не сум ги знаел и тој Бајрактаревиќ и тој Алиагич, тоа се деца од по 18, 19 години, у пичку матер. Мислам, ја не ги знаев до скоро, него ги гледав прво, не знам, со Романија, со кој беше тамо, па со Словачка, па не знам. Тоа е стварно лудо. Какви таленти се на 18, 19 години, колку се самоуверени. Пичку матер, ако све биде океј, тоа ќе бидат веројатно еден ден едни од најдобрите играчи на светот после неколку години. И тоа нека биде уште еден, како да кажам, овој успех на босанската репрезентација, нека биде уште еден подстрек или пример на нашата федерација, на нашата репрезентација, што треба да направи, а тоа го зборев пред неколку дена, за да направиме и ние еден ден таков успех, да се пласираме на светско, на ваков спектакуларен начин, да елиминираш многу моќни селекции, помоќни од тебе на хартија. Но како што гледате и како што можевме сите да видиме и да научиме, значи, кога немаш доволно добар тренер во сопствената земја, правиш напори да купиш некој добар стручњак од надвор. Впрочем, тоа кај нас се докажа у други спортови, земете го за пример ракометот и Вардар, какви стручњаци донесе и каков успех имаше со странци кои што вистина го разбираат тој спорт. Знам дека фудбалот е многу поскапа работа, но тоа е патот на успехот. Со гол гс риба не се фаќа. Не можете да ги чувате парите или да ги делите меѓу себе, да не ги вложувате и да очекувате дека тоа ќе се врати. Гледате дека се прават играчи, не мора да го купуваш некој си од пичке си материне да го носиш да игра. Направи го играчот тука. Кај се праени Алиагич и Бајрактаревиќ, како се викаат и останатите млади што се у таа репрезентација? И претходно од овие ветераниве, един Џеко, кај израснал един Џеко? Каде? Кај го праеле? У Неапол, у Наполи, тропам, у Милан, у Интер, у Челси, у Арсенал, кај го праеле? Из Босна, у Босна некој го создал, па од него создал един Џеко. Како што утре ќе бидат најбољи играчи у светот и Бајрактаревиќ и Алиагич, меѓу најдобрите ќе бидат. Апропо, сите она што го зборите вие, на каков начин кај нас се добива место во тим. Дали е во клуб, дали е после на едно повисоко рамниште, репрезентација и така натаму. А ја тоа многу добро го знам, дека ништо не е сменето, затоа што ја на времето играв фудбал, исто и во тоа време го имаше тоа, но веројатно сега што слушам од вас, што гледам од вас, што ова, сваќам дека тоа е отидено и чекор потака, и чекор потака. Значи, се додека нема, како се вика таа, овој, фер конкуренција, природна селекција, се додека нема тоа, ние нема да имаме успех. Мериторин систем, ќе игра оној што заслужил, ќе добива оној што заслужил, ќе биде на пиедестал оној што заслужил, не оној што има јак грб. Кога ќе ги научиме овие работи, може и ние ќе ни се случи она што вчера им се случи на босанците у Зеница. Може и ние еден ден ќе се израдуваме на тој начин, на таков спектакуларен влез на светско првенство. Велам спектакуларен, затоа што во еден одлучувачки натпревар елиминира еден четири-петкратен светски првак како што Италија. Можете да зборите колку сакате, и слушам и денес такви: „Ајде, Италија фудбал, што знаат тие Италија фудбал? Италија фудбал играле.“ Кретени така зборат. Како можеш да кажеш ти за петкратен светски шампион дека не знаат фудбал да играат? Па дотолку да нема, не знам, да нема еден играч, ти не смееш, петкратен светски шампионе, има да ќутиш. И толку од тебе. Затоа, а ниеден успех, ќе кажете пенали, рулет, среќа. Не, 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 не. Она вчера е резултат на долготрајна, смислена, организирана работа. По сите нивоа, хоризонтално, вертикално. По сите нивоа, работа, посветеност. Од создавање на играчи до создавање на ростер, како се вика, репрезентација, водство, тренери, менаџмент, екипа, федерација, све живо. Све живо, мобилизирано. Ќе идат на светско. Е, па ќе идат на светско. Дури му. Е, така. Ај се гледаме.